Публиката со овација ја дочека наградата Најдобар долгометражен филм за Бизнисот на задоволството на Гоце Цветановски на затварањето на фестивалот Во палатата, викендов во Софија. 20-тото јубилејно издание на In the Palace годинава се одржуваше паралелно во четири града во Бугарија: Софија, Перник, Пловдив и Варна. Бизнисот на задоволството по проекциите наиде на одлични реакции и голем интерес. Фестивалот е еден од најголемите фестивали во Европа за краток филм, а победникот во оваа категорија влегува директно во кратката листа на кандидати за Оскар. Бизнисот на задоволството е политички трилер-драма. Обседната со исчезнувањето на нејзината најдобра пријателка, новинарка подготвува тајна операција со цел да ја разоткрие мрежата за трговија со жени. Но како што нејзините соучесници се приближуваат до шефот, ситуацијата излегува од контрола. 4000 евра по девојка. Штом ништо не зборува, тоа значи дека нешто знае, ама се плаши да го каже. Значи, прав магнет си за проблеми, Елени.